Dobro, ovo mi je Dijumica. A slabo mi je poznat, izvini. Ne, ne mi je poznat drugo. Doverba, ne, ne. Nimate doverba? Ne, nemam doverba. Doverba si vilom deka imam, ne sam baš toku za to. Od kada najčešće se informirate? A vi, vesti, što gledam vesti na televiziji, da? To. Pa, doverba, verujem. Verujem na vesti, što gledam, verujem. Samo že ima nešto laga, neko nešto, ne poveće verujem. Da, vestite, vestite. Ne verujem je doverba, ti je sve, to je fantazija. Zašto lažem? Nema što da verujem. Da li smetate deka dovoljno objektivno informirate? Секој си има за цртано страна име. Едни се за едната страна, други за другата. Ќе ги гледаш двете, па ќе закучиш од сам, од двете страни има и ка едните вистини, и ка другите вистини. А жалостно што и у пропастија печатени е медиум ни шо ги нема. Не знам што да ти кажам доверба. Им верувате? Па верувам. Од кој медиуми најчесто се информират? Од сите. Сите од канал 5, тоа што гледаме 24. Сметате дека објективно информираат? Па и за ти кој што ме прашуваш, така и ти е, да ќе кажа точно, ви бил ваму на посета, ви бил ваму, ова кажа, тоа што кажа, од кај да знаем, така? Немам довер. Не. Информира за тоа што ги плаќа. Кој појче ќе плати за него информира? Вистината е во луѓето. Секој со маката. Пред се да не биде партиски определени. А во денешно време тоа е многу тешко. Посебно кај нас во Македонија. Еди умире. Негде, ако не појде 80%, правилно тешко. И ми да ќе била некој контрола. И не им се води на тие што се вработени во телевизијата. Шо сега? Пораде има некои пропусти, не може све чисто да види. Ама 80-90% треба да е сигурно. Од кои медиуми најчесто се информирате? Од сите. Така нешто поќе сите гледаме. Ова не, ајде да зели. Дали им верувате на медиумите? Од каде се информирате? Телевизија, радио? Од телевизија, од сите телевизија. Од Сител, А1, не А1, тоа отпадна, Канал 5, и Телма ја слушам и таа. Колку имате доверба во медиуми? 90% и фазно. Сметате дека објективно информираат? Да. Најреални се, да ти кажам. Се што ќе се случи, се кажува.